Еве сега најактуелно е 15 фасади и згради во центарот на Скопје ќе се најверојатно ќе се преоблечат во барокна облека и за тоа ќе одлучува градоначалникот според најновата одлука на Советот на град Скопје. Кој е вашиот коментар, што мислите вие за тоа? Меѓу нив е и стоковната куќа НАМА. Знаете што? Прво читам то во вестници беше дадено и за тоа е проект на Славко Брезовски, поранешната куќа, стокорна куќа Скопје или НАМА, и до него комората, така наречена, од Злокович. Тие двата објекти се држат еден со друг, дури и со она банка што се сруши за земјотресот, во една хармонија беа и одраз на модерната архитектура. Да се преоблечат во руна, барок, овие два објекти сега што постојат, сметам дека тоа е злочин, во прав смисло злочин. Како што вика Лус, вика, орнаментот е злочин, овај орнамент се идентификува со декорацијата на барок и тоа е прав злочин. Прво, не можете вие да ги менувате фасадите, јас ги знам сите архитекти, можам да ви ги наборам, на улица Македонија што е, а таму планирате да се целата да ја променат, на некој начин ги навредуваат авторите. Ги навредуваат авторите и она што е свето, е авторско право, му го одземаат. Меѓутоа, за жал, поголем број од нив се починати, многу мал број се живи. Меѓу тие живите е, да речеме, Вера Кеосевска, таму на таа улица. Потоа нема, скоро нема други, починати се, речите се сите. И газа, значи, помртвите тела на авторите. Тоа е коментар. И тоа е жално. То никаде во една цивилизована земја не постои. Нема таков, не, таков однос према она што представувало во еден одреден временски период одраз на современиот живот, на модерната архитектура, вие да го негирате тоа и да правите, да се враќате. Ма не е враќање назад. Тоа е примитивен однос према оно што постои. Ќе речат некои се враќаат назад за 100 години со барок. Ма како барок? Ова не е барок. Да, тоа сакам да прашам. Не е барок, ова не е барок. Ова е крадење, кражба на некакви објекти од минатото, дали од барок, дали од други стилови архитектонски, крадење, едноставно, крадење на авторството тие објекти во тоа време и апликација со помош на компјутерите прават чуда. И тоа, знаете што е жално? Жално е од една страна што власта го пропагира тоа, а од друга страна што се јавуваат и јуди, издајници, архитекти, мал број, можда петмина на број, чии имења не се ни знаат. И жално е што тие го завршиле овој факултет, учеле на овој факултет, знаат што е архитектурата, знаат дека декорацијата е злочин, орнаментот е злочин, учеле и Алфред Луз го учеле. Меѓутоа, тие сега се подали само за пари и ништо повеќе. Слушнав дека едно од нивното биро работи турбо. Значи, се добива од владата само да работи, да ги работи сите објекти и да ги преоблекува во некакво руво. И то, знаете, одвртно руво. Јас се гледав пред некој ден, поминав нарочито, излегувајќи со колата од Трговскиот центар, фрлив поглед на зградата на Пелистер. Автор Димитар Димитров, еден прекрасен архитект, многу богат со своето творешто, изварен архитект. Оно се згрози кога видов она што е направено на таа зграда. На она чистина, на она убавина што беше. Одрес на модерната. Сега целата облечена во некакви глупости, елементчиња и така натаму. Меѓутоа уште во своје време Лус го осуди тој орнаментот и од аспект на тоа што таа декорација не е трајна. Таа по извесно време ќе почне брзо да се распаја. Трајно е она здравиот организам.
на кого вие нафрлате та декорација, та ќе се распадне. И Скопје ќе изгледа ужасно после 10-15 години, може и порано. Не? Значи, вештачки сакате вие да направите нешто убаво. Знаете што, мислам, декорацијата може, ова декорација што се прави, или орнаментот, може да се спореди на некој начин со жена која што применува некој мирис убав, а тој мирис може да чини 300 денари, може да чини 3000, а може и 30000 денари да чини тој мирис. Или некој украс, да речеме. По-добро би било да речем украс, не? Кој чини толку, толку и толку. Е сега, вреди ли ова земја да фрла толку пари за тие украси кои се многу скапи и кои што брзо ќе пропаднат и кои што ја деградира земјата вон тековите на сегашната модерна архитектура? Тврдам дека потешко е да проектирате објект во духот на модерната, отколку да копирате нешто што порно постоело. Копија е копија, знаете што? Потешко е да направите нов објект во духот на модерната архитектура. Тоа е доста потешко. Да, сега сакам да ве прашам, вие уште пред неколку години предупредувавте дека, кога се зацели, нели, овој проект Скопје 2014, предупредувавте дека градбите се градат на непогодно земиште, на непогодно место, и дека и таму е голема опасност дека тие после неколку години може да предизвикуваат поголеми финансиски штети, конечно. Да, јас пишував за тоа, знаете што, ние како да се оглушуваме, не сакаме да ги слушаме стручњаците што зборуваат. Може да замислите, после земјотресот дојдоа врвни стручњаци, експерти од Обединетите нации, кои што направи една прекрасна анализа на Скопје и на крај заклучија дека ако се држиме спрема тие препораки, Скопје ќе биде еден од најубавите гради во светот. Знаете како е тоа охрабрување? Меѓутоа ни трага од тоа, не слушаат ништо. Градењето на објекти покрај Вардар не само што тие го забранија од сеизмички аспект, туку од друга страна исто така сите тие објекти на крајбрежната зона представуваат некаква физичка пречка за движење, нормално движење на луѓето во таа рекреативна зона. Доколку се гради рекоја, нека бидат тоа објекти ниски и од лесен материјал, приземни и ниски, како павилјони, да речи, може разни слаткарници, може да бидат некои библиотеки, некои изложбени павилјони и така натаму. Ми тоа не слушаат. Тоа е едно што тие предупредија. Сега слушнав дека и подземни води влегнале веќе во новите објекти. Тоа, тие проблеми технички се решаваат. Се решава и тоа што и иако е забранета сеизмичка градба, може да се направи денешната техника со примени на врвната техника на градење, може да го направат објектот стабилен. Меѓутоа во прашање е друго нешто. Во прашање е многу позначајно. Цената на тој објект. Ако градите на нормално земјиште, цената може да биде, предпоставиме, една сума одредена, а на ова земјиште најмалце 3 до 4 пати, ако не и 5 пати, поскапо во однос на едно нормално земјиште. А тоа се огромни пари, тоа се милиарди, тоа се милиони и милиарди се тоа купно кој ќе се земје. Тука е најголемата грешка што се прави. Грешка е исто така непочитувањето на мислењето на експертите на Обединетите нации да не се гради ништо испод кале. Па кале е обседнато од сите страни со објекти. Вие веќе кале не го гледате. Символот на Скопје, мостот, камениот и калето веќе ни снемува на некој начин. Во однос на спомениците, вие напишавте, ако ми дозволите да ве цитирам, во 2011-та, за секоја велите држава каде што сите работи подлежат на оценката на економската оправданост, оваа инвестиција е неоправдана и треба да биде укината, а градбите прекинати. За нивно отстранување ви велите ќе бидат потребни околу 1/4 од скупната инвестиција, што прави да се вложат, што треба да се вложат за нивно завршување, а тоа значи да се заштеди на народните пари
и да се трне маската од Скопје 2014 да биде разобличена, а срамот пред светската јавност да биде отстранет. Тоа го напишавте во април 2011 година и каде што нели дадовте една можна формула како да, да се сруши, да. Јас реков експлозив решение. Така, кој е можно во друга статија не реков експлозив решение. И тоа го докажа. Значи во таа фаза, кога само конструкцијата е дигната, тоа чини отприлика една четвртина во однос на вкупното чинење на објектот кој ќе се заврши. Е, сега викам, да дајме уште една четвртина и да го срушиме тој објект. Ќе ни остане половина од таа сума предвидена вкупно што е. И тоа е во корист на државата. Значи, погрешен приот во одбирањето на локацијата на објекти кои што прво воопшто не кореспондираат еден со друг, нема никаков урбанизам, никаква смислена концепција просторно, тоа е проеден. Второ, во економскиот момент кој што е многу значаен воопшто за една земја. Тоа е економскиот момент е според Лус исто така фрлање на пари на декорацијата на објектите. Буквално фрлање на пари. А една фасада со декорирање чини милиони и милиони чини. Па чии се тие пари на милиони? На бедниот наш народ, на вкупниот, на сиромашниот народ, кој што нема леп да јаде. Не. Точно е тоа. Да. Сакам да ве прашам и за друга една работа. Значи, архитектите, студентите по архитектура беа први кои што го дигнаа својот глас за, против црква, не заради црква дека е црква, туку заради тоа што беше несоодветен објект за смета тие тогаш за площадот Македонија во центарот на Скопје. Тие изедоа ќотек. Да. Понатаму, после тоа, кога почна да се развија овој проект, вие и може би уште неколкумина архитекти, од 2500 според некои проценки, колку има архитекти сега во Македонија, гласно и јасно кажавте што мислите за овие проекти. Зошто другите архитекти молча? Зошто молча институциите на архитектите, Сдруженијето, Асоциацијата? Зошто се случи тоа? Во нашата држава, во последните години, од кога е се дојдени на власт ВМРО, владее еден страв кај луѓето. Архитектите се дел од тој народ, што се плаши нормално, се плашат воопшто да го дигнат гласот затоа што негативно ќе им се одрази, не директно можда на нив, али се плашат ќе им се одрази на нивните блиски луѓе, синови, керки, сопруги и така натаму, роднини, и затоа молчат. Ја ќе ви кажам еден интересен пример со мене. Јас зошто долго време не се јавам долго време веќе. Мене ме предупреди синот и ми рече: "Тато, те молам, немој повеќе да пишуваш." Зошто? Синот мој доби на тендер да го прави главниот проект за Уставниот суд и археолошкиот музеј, што е првиот објект. Иначе проект на Живко, на Живковски Слободан, архитект Живковски Слободан. Талентиран архитект, посебно за интериери. Го доби на тендер со таква сума што и два пати да беше поголема, пак ја го добиеше, значи толку ниско. Заради тоа што дал толку ниско, сака да му го земат проектот. Го вика неколку пати и му вика: "Зашто толку ниско му даде?" Па вика: "Кој ќе ми дај мене за 3 месеци ако треба проектот главен да го изработам толку пари?" Да рече, предпоставим 10.000 евра. И најпосле, не може ја изгледа, му го оставија да го работи. Целта беше, знаете, ако е два пати по голема сума, тоа е 50% ни, 50% ново. Тие тендери обично и така се прават, и сега што се прават. И вика, одам после првата статија што ја напишав, и ме прашува тамо, вика: "Знаеш ли, вика, читаш ли, вика, ти вестници?" Вика: "Вообще не знам зашто ме прашуваат." Па вика: "Читам." Другиот ден, никој со мене не разговара. Трети ден, никој со мене не разговара. И сега бев присетен, верувајте, пред 2-3 месеци беше во неговото биро одам, а има само еден работен, ништо повеќе, комплетно пропаднато бирото. Му доја тукав материјал
i tužba da plati, pazite, 3 milioni i 200 hiljadi evra obeštetuvanje na državata zaradi to što nenavremeno go predal projektot ili nešto tako, izmisleno nešto. Nema vrska. Prvo, sinot moj je dobar arhitektur i možda i podobro od mene. Projektot izrabaten, objektot izveden, mu platili za izvedbaca, не му платија за надзорот дори го вршеше, затоа не му платија. Го опларуваа со таа сума за да ме замолчат мене. И синот после тоа дојде и вика, молим те, тато, нема повеќе да пишуваш. Што сага да понатаму, кажете. Како е таа уцена? Како е... Па тоа е фашистички, фашистичко владење. To ne je demokracija, nikakva demokracija nema u ova zemlja. Ovo je fašizam, čist fašizam. To ja sam pišao nekoliko puta da je ovo fašizam. Ovo je već vrh na kako da rečem, na nešto možda i pološ od fašizam. Da li imate takav pritisok во времето на социализмот, дали, еве, вие сте еден од градителите на Скопје, дали постоеше, секојаш политиката била инвеститор на архитектурата, секојаш била влијателна? Јас го наведувам овој пример, често. Студентскиот дом Гоце Делчев се градеше во две фази. Првата фаза се состоеше од блок А и блок Б. Беше проектот, објектот изведен, свечено се пушта, јас како автор на објектот бев таму присутен, и на терасата на шестиот кат беа собрани сите гости, политичари и така натаму, инвеститори и така, и јас како автор. И во тоа време ми придува градоначалникот на Скопје, Љупчо Ставрев. И ми вика, Константиновски, знаете кој сум автор, можете ли вие во двата наредни блока да внесете бањи во собите? Јас одсечно реков, не. Човекот се попрече нас. Пазете почитување на стручно мислење. Зошто го рекол тоа не најнаш од? Затоа што собите што ги проектирав беа со минимални димензии, бидејќи јас тој предмет го предавам, 16 квадрати за две двокреветна соба, и јас дури тогаш се борев да направам уште помалку од 16 квадрати, да речеме 15,95, значи колку да биде символички помалку, и најнаш одговорив не бидејќи го правев во минимални површини. Како сега од таа минимална површина уште бања да упрадам натре. Меѓутоа Љупчо Ставрев, тоа е она што прашувате вие, како политичарите ги почитувале стручњаците, мене ми стави еден трн во нога и јас започнав веќе да размислувам дали можам бања да упрадам. И започнав собата да ја цртаме голема бараме, размера, што поголема мерка, поголема. И од ходникот укрдов многу малце од едно проширување и успеав да ја ставам бањата. И така вторите два блока се изградија со бањи. А зошто беше прашањето на Љупчо Ставрев за бањите? Затоа што тогаш престоеше Шаховската олимпијада во Скопје и најверојатно сакаше да го користи како хотел. А нешто друго што е битно за тој објект, Гоце Делчев. Во тоа време кога се заврши Гоце Делчев, по кревет се сметеше вкупната сума 3 милиони и 500 илјади денари. Пазите ова, многу е важно. Во тие 3 милиони и 500 илјади денари по кревет спаја целата градба, спаја ресторанот со цела опрема внатре во ресторанот, опремата во студентскиот дом, кревети, разни, не знам, чајни кујни и така натаму. Во однос на во тоа време хотел од Б категорија кој чинеше од 8,5 до 11 милиони. Пазите, 3,5 милиони споредено со 8,5 и 11 милиони. Значи, јас сум можел уште 2-3 објект студентски дома да изградам во однос на сумите на тие хотели. А студентскиот дом Гоце Делчев беше потполно ист со хотел од Б категорија од тоа. Значи, можете да видите колку сум размислувал да биде тоа економично и ефтино.
Меѓутоа, студентите што живеа во тој дом, прашајте ги во тоа време, мислам дека тоа бе, тоа е единствен пример можна во светот по убавина за живење и организација на спалните соби. Во еден свој текст исто така напишавте дека со Скопје 2014 се брише нашата историја, авторите и времето во кое твореле. Тоа ве прашувам во контекст на изградбата на Скопје после земјотресот. Вие сте еден од градителите на тоа поземјотресно Скопје кое што стана модерен град и стана во тоа време, предпоставувам, пример за таа модерна архитектура во светот. Да споредиме. Скопје 63-та, Скопје 2014-та. Апа нема спореба. Нема спореба. Затоа што Скопје со поземјотресот, каде што беше главниот акцент ставет на градбата на Скопје како главен град на Македонија, и предход преземјотресот да се разбереме, тука твореа голем број на многу познати архитекти, кои што е еден голем дел од нив дојде од Белградската архитектонска школа, а вториот дел произлезе од нашата, од нашиот факултет, Скопскиот архитектурски факултет, се градеше во духот на модерната архитектура. И тогаш Скопје доби еден нов изглед. Дури се сеќавам еден познат архитекта од Сарајево, дојде го посети Скопје и јас му правев некое друштво. И во еден момент рече, знаете што рече? Јас сега имам комплекс, вика, на помала вредност на архитектурата, на Сарајево во однос на Скопје. Скопје важеше за модерен град, не само во границите на Југославија и може и пошироко. Тој беше еден град одраз над времето во кој што се живееше и се работеше. А денеска не е тоа одраз ова што се прави. Денеска само се фрлат пари, ништо повеќе. Нито има, се почитува некаков просторен план. И не постои просторен план. Се е пропуштено на... Па мене ми е смешно, знаете, Скопје да има 10 градоначалници, непотребно, кој може еден да биде. На Нјујорк е еден градоначалник. И сега овие градоначалници, секој како во своја, како да речем, во турско време, ова е моје феодализам, не? Како во времето на феодализмот, секој прави што сака. Па гледам таму, ќе поминала, не знам што си, чаршијата турска на овој дел ќе поминала над автопатот. Па какви не глупости уште се измислуваат, тоа е страшно, значи. Не може ништо позитивно да се каже, ама апсолутно ништо позитивно за сега ова што се граде. Освен што се полнат парите на тие што се творци на оваа идеја. Тоа е овој коментар. После земјотресот, како изгледаше тоа? Што, еве, вака може слободно да се каже. Во тоа време се распишуваа конкурси, анонимни конкурси. И до во дневни печат, во сите дневни печат на Кијадеси. Те беа меѓународни? Беа конкурсите во главно југословенски или републички. Југословенски, практично, тоа е меѓународен, меѓу сите републики, не? И архитектите беа жедни и ги чекаа тие конкурси, сакаа да работат, сите архитекти. Како пример ќе ви наведам само конкурсот за градското собрание, што беше на площата, јас таму ја добив единствената награда. Немаше прва и вторна награда, единствена награда е јас. Другите, 27 беа конкурсни трудови само од Скопје. Значи, тоа беше републичка награда. И многу жалам за тој проект што не се реализира. Друг площад ќе имаме, сосема друг площад. Значи, врз база на тие анонимни конкурси учествуваа голем број на архитекти, се составува стручни жирија, жирији кои што треба да има почит во однос на конкуренците што учествуваат. Тие се објавуваат имињата на жири, на оценувачката комисија, тоа е жири комисија. Јас, например, нито тогаш, нито сега би учествувал на конкурс кога не се знае таа комисија што те оценува. Значи, ако е човекот под моите ова, како да речем, квалитети што ги поседувам, јас нема да учествувам. Ако ќе видам авторитетен човек во жири комисија, чекај, тука ќе учествувам. И ќе се видам во својата вредност вистинска, што ја имам во себе си, дали сум добар или не сум добар. Значи,
Разликата е огромна. Во тоа време се беше транспарентно, отворено, се распишуваат конкурси, заседава комисијата и во точно одреден период се кажуваат и резултатите. Сега е се вака завиткано, нема трага од сето тоа. И дури тука знам еден случај, ми кажува од факултетот, кога беше конкурсот за мајка Тереза, дека друг добил, меѓутоа се собрале од Министерството веројатно и дале поголем број на нестручна комисија во настручна, кој што треба да даде глас за овој сега што е избран, и така е добиена мајка Тереза. Архитектите сериозно иницира еден отпор против менувањето на ГТЦ. Да. Вие бевте предходно во комисијата за ГТЦ. Јас бев дури и во жири комисијата кој се избра, кој се избра на Трговскиот центар. Mm-hmm. 73-та мислам дека беше. И во тој. И во тоа, да, но и во оваа поновата. Да, и во поновата, да. Гледайте, Трговскиот центар е еден специфичен објект кој што на Балканот го нема така. Инспирација е од Холандија. Мислам дека е во Амстердам тој. Живко Поповски беше на специализација таму, инспириран од тоа, доаѓа и го проектира тој објект. На вистина, морам да признам, често пати се прават спекулации, конкурсот беше далеку помал во однос на обемот, површината. Предпоставиме, ако бил 1000 квадрати, реализацијата, за реализација, веќе новиот проект изнесува два пати повеќе, 2000 квадрати. Меѓутоа, концепцијата, идејата е иста, потпуно иста. И затоа јас и во моите книги што пишувам, кога пишувам Живко Поповски како автор на тоа дело. Иначе во време на заботката учествува многу голем број на архитекти, 5-6 архитекти ги има. И тие претендираат дури за авторство. За мене тоа не може да биде авторство. Автор е, како вика Алвар Алто, автор на било кој проект е само еден човек. Од него произлегува. Од другите може само да помагаат или да одмагаат, како што сакате. Не. Трговскиот центар не треба воопшто да се чепка. Тој треба така да се остави како што е и треба да се остави и сите објекти од модерната архитектура такви какви што биле. Дури и она што е собранието, они е куполи од озгора, то сега личи, ми личи на желка или на тафтабица некоја, знаете. Нарушена е убавината на тој објект, чистината на тој објект. Но некој видел таму Рајстаг дека имало тоа, па дајте и ние ќе правиме тај куполи. Почнува некоја куполоманија во Скопје со сите објекти. И на Трговскиот центар тој Жарко Чаушовски правеше проект, и пред тоа некој друг, не знам кој. Секаде почнува куполи да ставаат. Тоа е смешно. Смешно. Архитектурата треба да се биде одраз на функцијата. На функцијата, ама ти сега како архитект кој што живееш во денешно време, треба да се огледуваш или да се угледуваш на врвните дела од големите светски архитекти. Фрејн Гери, и реди се други, сега да не ги споменувам, врвни архитекти кои што се Рем Колхас и не знам кои други. Тие треба да бидат инспирација за младите архитекти. Не за младите, и за секој архитект што работи и твори. Денешната архитектура, Шангај. Архитектурата модерна во Шангај. Обшто или во Кина. Сега Кина да се зема еден голем подем зема. Мисламе, граничи со фантазијата, граничи со фантазијата. И јас на едно место пишував дека денеска практично стилови и не треба, и не постојат стилови. Единствен стил денеска е кој што се постига со високата техника и технологија на денешното време, вие можете да правите објект кој што граничи со фантазијата. Тоа е лесно да се реши. Дори јас направив еден обид, имам и проект направено, се споредува кулата на Фрэнк Лојд Райт, кој што рече да има можности, техника, технологија, јас ќе направам кула висока една милја, тоа е 1600 метри. И јас во еден момент, знаете, се понесов со таа идеја да викам,
Па чекај, Френкл да живееше тогаш и тогаш. Константиновски живее сега во време кај што може се. И јас направи проект за кула висока 2 км. 2000 метри. Има натре, над 100 лифта има во тој објект. И има проект за кула од 2000 метри. Нека остане таја. Можда еден ден некои генерации, кој знае која година, ќе рече, па чекај во таа година, Константиновски проектираше таа кула. Еве, сега ќе е реализирана. После 15, 20, 30, 100 години. Еве, гледате какви работи има. Во архитектурата е страшно богата работа. Јас сум љубеник во неја и јас денонојно работам на архитектурата. Верувајте ми, денонојно. И за крај сакам да ве прашам, што предвидувате? Еве, имате ли некоја визија како може ова да се развива, во кој правец ќе се развива Скопје? Со оглед на се. Визијата е многу едноставна, знаете што. Мислам дека тој обичниот човек ја гледа визијата таму, дека мора ова да се смени комплетно. А како ќе се смени? Жално е што има една поговорка за нас македонците, трпението е спасение. А тоа е од турско време, кога не може нашиот човек да едини главата и подобро за да не биде убиен, трпи, па спаси се. Трпението сега важи истото, трпението е спасение од наш собствен непријател. Од наш собствен непријател. Значи, то треба да се тргне, за да се тргне напред кон еднината. Тоа е моето. Ми благодарам.